poznata italijanska trka koja traje 4 dana niz Italije i koja što gi budi site mužnim čustva na nešto spektakularno, na nešto nezaboravno. Stanova zbor za trka koja je simbolna Italija i na prestižot. Nastan na koji može da se vidat najgolemite entuzijasti i ljubitelji na automobilite. Ljudje koji se vistinski džentlameni. Mille Miglia je legendarna trka na kojoj što učestvuvaat oko 400 kvalifikovani automobili, koji se nadprevaruvaat od Breša do Rim i nazad, minuvajući niz neki od najubavite gradovi na Italije. Оваа трка е создадена во 1927 година од страна на 20 италијански аристократи од Бреша. Создавањето на оваа трка е одговор на губењето на познатата трка во регионот Italian Grand Prix, која се сели во Монца 7 години порано. Кругот од 1000 милји околу северна Италија се одржува секоја година изминатите 30 години. Освен за време на Втората светска војна, кога имало мала пауза поради тогашната ситуација. Со текот на годините, оваа трка станува најпрестижна во светот за издржливоста на класичните автомобили. Резервирана е за ретро тркачки модели, кои барем еднаш учествувале во оригиналната трка помеѓу 1927 и 1957 година. Миле Миља денес е синоним за ексклузивитет, бидејќи, како што кажавме предходно, може да учествуваат само околу 400 избрани тимови. Во 1988 година, престижна модна куќа за накити часовници стана партнер и официјален мерач на времето на оваа трка, со цел уште долго да се одржи оваа традиција и страста на италијаните кон класичните автомобили и тркањето. Ова партнерство е од исклучителна важност за овој настан, бидејќи љубителите на автомобили честопати имаат слабост во однос на фините часовници и обратно. И во двата случаи, екстремната прецизност и спортската елеганција се особено важни. На оваа трка може да се видат класични автомобили од најпознатите светски брендови, како што се Porsche, Maserati, Ferrari и Alfa Romeo. По завршувањето на Втората светска војна, трката се вратила во својот првобитен формат и се надпреварувале само италијански возачи. Но во 1952 година се појавува тимот на Мерцедес, кој успева да освои второ место на оваа трка. Во 1957 година оваа трка се забранува поради фаталната несреќа која што ги однела животите на неколку членови од тимот на Ферари. Од 1977 година започна Миле Миља сторика, ревијална парада во која право на учество имаат сите автомобили кои што биле дел од вистинската трка во периодот пред 1957 година. Вистински сон за секој джентлмен.